Псалм 19 според православниот превод, а Псалм 20 според останатите преводи. Нека те слушне Господ во тежок ден, да те заштити името на Бог Јаковов. Да ти испрати помош од светилиштето и од Сион да те поткрепи. Нека си спомне за секоја твоја жртва и сепалениците твои да бидат примени. Да ти го даде Господ и она што ти сака срце, и сите твои помисли да ги исполни. Ќе се зарадуваме на Твоето спасение и во името на нашиот Бог ќе ги подигнеме нашите знамиња. Да ги исполни Господ сите твои молби. Сега знам дека Господ ќе му помогне на својот помазаник, ќе го услыши од светите свои небеса, со силата на неговата победоносна десница. Едни со коли, други со коњи, а ние со името на Господ нашиот Бог се фалиме. Тие ќе се препнат и ќе паднат, а ние ќе се кренеме и ќе стоиме прави. Господи, дај му победа на царот и слушни не кога ти се молиме.